Сакам да ја истакнам важноста на превенцијата, за која што сите сме свесни, меѓутоа, зошто токму зборуваме за интегрирање на СВИТ алатката во одговорот на државата кон превенцијата на ХИВ. Значи, свесни сме дека инвестирањето во превенција носи далекусежни придобивки за целото општество, за здравствениот систем, за сите што се вклучени, па оттаму и потребата да се дејствува на превентивно ниво, отколку потоа, нели, да гасиме пожар. Практично цело време, нели, зборуваме за сеопфатност на услугите. Меѓу другото, сеопфатноста подразбира и сеопфатен пристап кон сексуалното здравје. Значи, тоа не е нешто што треба да го гледаме како луксуз, туку како основна потреба за клучните популации за кои што разговараме, па на крајот на денот и за сите граѓани, се разбира. Во таа смисла, наместо сексуално преносливите инфекции, другите, да ги ставаме под тепих, кое што потоа е проблем и веројатно во нашата држава и несогледан проблем со несогледани размери, наместо да ги, кој што влијае на квалитетот на здравјето на луѓето индивидуално, меѓутоа исто така има значење за јавното здравје. Значи, наместо да се ставаат под тепих, ние треба активно да промовираме култура и достапност на квалитетни услуги за сексуално здравје, вклучително и за сексуално преносливи инфекции. И уште еднаш, значи, да кажам, наместо тоа да го сметаме за луксуз, ние тоа треба да го гледаме како пристап кој што треба да ни овозможи да ставиме контрола на тие сексуално преносливи инфекции.